Матурските ги празнат паричниците. Просечна прослава чини колку цел месец работа за двајца. Главна за матурантите секако е гардеробата, која се бира детално, а за цена оние кои не ја треба да ја носат не прашуваат. Спремаме се, се фустан, прилика 8000. Сме дотерани, облечени, сето тоа, секако да. За матурската си купив сако, фармерки, кошула, каиш. Сето тоа ме кошташе околу 200 евра. За оние кои што ќе носат уште не одбрале, бутиците нудат големи избори. А има голема побарувачка моментално, очекуваме и понатаму да продолжи. Па бараат фустанчиња, сукни, долги, кратки фустани, тоалети, панталони, сако, кошулки, значи секој со своите замисли. Но освен гардеробата, требаат и нокти, шминка и фризура. Сега е периодот на матурски апсолвентски прослави, кога и потребата од разубавување е поголема. Во нашиот салон интересот е зголемен, со тоа што матурантите и апсолвентите бараат нијансирање, осветлени врвови, балаш техники, лесни лепршави ретро фризури, нежна шминка, силен кармин, со што би изгледале поприродно и убаво. Ако сѐ се стави на куп, вклучително и гостите по дома, просечна прослава на матурска вечер чини колку цел месец работа за двајца, или околу 400 до 500 евра. Еднаш во животот тоа се дешава и зашо да не ги потрошим тие пари? Ова е потврда дека навиките и менталитетот не се менува, како што не се менува и темпераментот на младите, особено кога од срце им паѓа голем товар. За најубавата и најлуда вечер да помине без проблем, апел до младите стигна од полицијата. Одсекот за превенција апелира до сите граѓани, особено до матурантите, полуматурантите, каде во пресрет им идат матурските прослави, истите своето празнување да го реализираат на безбеден и достоинствен начин. Самите прослави да ги прослават на достоинствен начин, да се воздржат од прекумерна употреба на алкохол, цигари и други субстанции. Последните неколку години матурските прослави во регионот поминаа без посериозни проблеми. Желба на сите е така да биде и годинава.